Денес зборуваме за една индустрија која што ја третираме годиниве наназад во Македонија наутро. Причината за тоа е бидејќи со огромна брзина го менува начинот на кој купуваме, продаваме и размислуваме, тоа е е-трговијата. На 4 ноември во Скопје повторно нашиот главен град ќе биде центар на дигиталната трговија во регионот, бидејќи ќе се одржи осмата регионална конференција за е-трговија. Тоа е најголем настан од оваа област, организиран од Асоцијацијата за е-трговија на Македонија. Еден од организаторите утрово со нас, традиционално ни доаѓа секогаш пред конференцијата, но ќе го поканиме и по одржувањето на истата за да ги средиме впечатоците и секако да видиме дали и оваа година ќе оствари својата цел. Добро утро за Виктор Стојковски, добре ни дојде. Добро утро, Ване, добро утро до сите гледачи кои не следат. Кажав дел од организацијата, бидејќи сигурно голем број на луѓе. Од година во година се поголем и поголем број на луѓе. Така, како што расте конференцијата, рековте и осма година. Кога си слушаме вака ние осма година, викаме, леле, колку долго време, колку долго време организираме конференцијата. Осма година конференцијата, 8 години расте, ние не престануваме да иновираме за истата да продолжи да расте. Големи ни се визиите и целите со таа конференција и можам да кажам дека од самите почетоци, кога почнавме со 300, 350 луѓе, секоја година растеме и во бројот, но и во квалитетот и на програма и на учесници. Така оваа година очекуваме повеќе од 800 луѓе од целиот регион, од скоро десетина земји, да дојдат во Скопје и да на некој начин се соединат за една цел, односно да разговараат и да размислуваат и да се едуцираат како овој регион може да се поврзе со Европа во однос на оваа глобализација и е-трговија и што може дополнително да се научи и да се напредува. Верувам, една од целите, повеќе се целите на самата конференција, но една од целите е и да ја поврзе Македонија пак со светот, да ја стави Македонија на мапата, да биде во тренд и во тек со се она што се случува во однос на е-трговијата. Што оваа година ќе ја направи, ете, посебна во споредба со претходните изданија, ако гледаме од оваа гледна точка? Да, така, ние, како што спомнав и во предмалку, за да расте конференцијата, потребно е секоја година да иновираме и да додаваме нови работи, бидејќи учесниците го очекуваат тоа од нас и на некој начин се радуваме што навикнавте на тоа. Се радуваме што на 90% од учесниците ги надминуваме очекувањата кога ќе дојдат денот на настанот. Така оваа година имаме неколку новости, а тоа е воведуваме паралелна сцена каде што ќе има практични сесии покрај главна сцена каде што ќе има иновации, трендови и она што е актуелно моментално. Воведуваме митинг зона, односно, бидејќи бројката на луѓе порасна, за да луѓето може меѓусебно да се најдат во еден ден сите тие 800 луѓе, мора да им дадеме можности тоа да го направат. Така, воведуваме мобилна апликација преку која што ќе може да разговараат, да се поврзуваат во текот на денот сите учесници и воведуваме митинг зона каде што ќе може да направат one-on-one сесии, еден на еден состаноци, се со цел да доближиме Македонија со регионот од една страна, но и да ги доближиме индустриите, бидејќи на некој начин платформата дојде и веќе претставува платформа каде што се среќаваат луѓе од различни сектори, од целиот екосистем, и маркетинг агенции, и финансиски институции, и трговци, и стартапи, инвеститори. И сега замислете кога повеќе од 750, 800 луѓе еден ден во десетина, 8 до 10 часа ќе се во еден простор, каква е можноста за дополнителен развој. Така. Не случајно го споменав тоа и претходно, бидејќи бројката на учесници е одлична, над 800 учесници, кажавме, од целиот регион. Па затоа, следствено и на тоа што го кажав пред твојот одговор, ајде уште еднаш да го истакнеме нејзиното значење за вмрежувањето, нели, кога зборуваме за е-трговијата. Сите овие учесници доаѓаат таму, се запознаваат и така натаму и така натаму, меѓутоа 8 години поред, дали веќе ги чувствувате резултатите од конференцијата и од мрежувањата што ги правите, посебно на луѓето од Македонија со оние кои доаѓаат како гости? Така, конференцијата, првичната цел беше, едни од главните цели на асоцијацијата се зголемување на понудата, подобрување на едукацијата во е-трговија и со самото тоа е раст на е-трговијата. Е-трговијата од самото постоење, мислам од 2017 од кога асоцијацијата се основа, па се до денес има значителен раст. Сега тука е дел потпомогната и еден од главните фактори фактори беше и ковид кризата, која, нели, да викаме и да не се потсетуваме веќе на тоа, кога бевме во локдаун, па мораше да купуваме онлајн, да, и растеше е-трговијата, но тоа што е позитивно и еден охрабрувачки факт е дека е-трговијата продолжи да расте и потоа. Секоја година расте значително и тоа е некој индиректен доказ дека конференцијата си ја завршува работата, односно придонесува во раст и развој на е-трговијата, што е главна и првична цел. Во однос на тоа како се помага со конференцијата на бизнисите, тоа е што во текот на една календарска година се случуваат многу работи, каде што мора да имаме еден настан каде што ќе се сублимираат сите работи, но и ќе се пренесат на сопствениците на бизниси, на сите учесници на конференција, како да продолжат понатаму. Така ја креираме и програмата секоја година, односно да напоменеме дека сега се наоѓаме во еден нов иновациски циклус поттикнат од вештачката интелигенција. Ако не иновираме, ако не ги следиме тие трендови, ако не сме подложени на константно учење, едноставно би биле исфрлени од системот. Затоа, оваа година дополнително во многу голем фокус ја ставаме и вештачката интелигенција во програмата на конференцијата, значи покрај трговија воведуваме и вештачка интелигенција, воведуваме и маркетинг. Е сега, во овие два дела се многу интересни за разработка и на учесниците им даваме можност да учат од оние што најмногу знаат, односно светски брендови како Booking, TikTok, Dolce Gabbana и така натака и така натака. Тие светски брендови ги носиме во Македонија да може не само на македонците, туку и на целиот регион да објаснат и да кажат како да се продолжи понатака, што е тоа што не очекува, што е тоа што треба да го знаеме за да опстанеме на пазарот и дополнително да се развиваме. Покрај светските брендови, секако имаме и регионални експерти, но и локални експерти од тука од Македонија кои што ќе зборуваат на овие теми. Така. Од досегашново можеме да резимираме дека ете една од целите на целата оваа организација да ја држи Македонија во игра со светскиот пазар, ако можам и така да заклучам. Да, многу е битна оваа конференција за Македонија и за регионот, посебно за сите овие земји каде што пазарите дополнително се развиваат и дополнително се зголемуваат нивните капацитети, ради фактот што секоја држава од Балканот, значи збориме посебно Западен Балкан, е мал пазар сама за себе. Е-трговијата донесе една глобализација на трендови, ради тоа што веќе пазарот е неограничен. Можеме буквално од оваа држава да продаваме секаде во светот, значи од Македонија во секаде во светот, но она што е битно е тоа што ние треба да го гледаме и регионот како една единка, за да бидеме атрактивни и актуелни за големите играчи. Македонија, збориме дека веќе сме и под 2 милиони жители, од аспект на купувачи нешто помалку тоа, но ако го гледаме Македонија, Србија, Косово, Босна, Албанија и така натака и така натака, па и Хрватска, ние сме навистина добар пазар со купувачи кои што веќе имаат навики да купуваат онлајн и како еден пазар многу главен и добар играч во целата мапа на Европа. 34%, на пример, во првите 6 месеци од 2025 година е порастот на онлајн трансакциите. Тоа е доволен податок. Да, ова е податок за успешноста, за растот. Да, 34% навистина е охрабрувачки податок, ради тоа што, и тоа што го напоменав, е 34% на веќе многу пораснатата е-трговија од време на ковид. Значи, она продолжила да расте и да се развива дополнително. Она што е добро за анализа е, тоа се 456 милиони евра во првото полугодие се потрошени онлајн. Ова се податоци кои ние како Асоцијација за е-трговија ги анализираме, достапни податоци од Народната банка, ги анализираме ние како Асоцијација за е-трговија и битно е да се каже дека тука се однесува само на трансакции кои што се наплатени онлајн, значи платени со картица. Не влегува онај дел на трансакции, нарачки кога ќе се плаќаат при доставување на производ на рака. Да. Така. Интересен е и феноменот дека покрај растот на кон странските е-продавници забележан е и стабилен раст кај домашните е-трговци. Така е. Тоа е исто така добар податок, бидејќи очигледно поддршката која што ја давате и едукацијата како организација исто така ги дава и резултатите, бидејќи сигурно овие бизниси чувствуваат и поголема поддршка. Колку ја чувствуваат поддршката повеќе, толку и вложуваат во развој. Да. Како асоцијација, тоа што спомнав, работиме на два пилари што се главни за зголемување на е-трговијата. Тоа е прво зголемување на понудата, бидејќи мора да имаме од каде да купуваме за луѓето да може да купуваат онлајн. А од друга страна е подобрување на едукацијата и на бизнисите, но и на граѓаните за како паметно и правилно да купуваат. За зголемување на понудата директно поддржуваме микро, мали и средни претпријатија со финансиска поддршка да отворат свои е-продавници. Ради тоа што веќе се наоѓаме во циклус каде што е-трговијата не е избор, туку е потреба. Е-трговијата е нешто каде што бизнисите треба да ја интегрираат во своето работење, за да го рашират нивниот таргет, односно да ја рашират нивната публика и да допрат до што повеќе луѓе. Тука напоменавме, расте бројот на домашната е-трговија, но расте бројот и на странската е-трговија, односно на домашни купувачи кои купуваат кон надвор. И интересен е податокот што го направи Тему во, знаеме дека од оваа година се интегрираше Тему во Македонија. Ако ги гледаме бројките во првото полугодие кога Тему е тука, во споредба со минатата година кога не беше, растот на бројот на трансакции кон надвор е 75%, на вредноста е 55%. Така да, голем дел тука се покажува дека и луѓето, бидејќи имаме поголем раст на бројот, а помал на вредноста, се купува поинтензивно од аспект на се вршат многу трансакции со помала цена. Е, сега, тоа е доказ дека Тему има сериозен ефект на е-трговијата. Тоа од една страна, да, зголемува плаќањето кон надвор кон Тему, ама од друга страна придонесува во едукација на тој што купил еднаш на Тему, утре многу полесно ќе може да купи од домашен е-трговец и да направи трансакција тука и да свати дека е-трговијата е безбедна и плаќањето е ефективно. Виктор, секогаш е убаво да се разговара со вас на овие теми, бидејќи тоа е трендот денес што треба да го следиме. Посакувам успешна конференција на 4 ноември. Останува за крај уште да ги повикаме нашите гледачи да бидат дел, а по конференцијата да ве поканиме повторно да ги резимираме заедно резултатите. Да, Ване, благодарам на поканата, на можноста да поразговараме за овие актуелни теми. Како што кажав, се наоѓаме во иновациски циклус каде што е-трговијата и вештачката интелигенција се работи во кои што не се неопходност, туку се неопходност, односно се потреба на секој еден кој што мора да продолжи да се развива. Конференцијата ја направивме веќе да биде платформа овие 8 години, каде што може да сретнат нивни истомисленици, нивни конкуренти, да научат нешто ново, да се едуцираат, да се образуваат, да направат состаноци можеби со луѓето што во текот на целата година не можеле да се сретнат, бидејќи сите се на едно место, и секако да се поттикнат со нови знаења и иновации кои што може да ги имплементираат во нивните бизниси, а со самото тоа и да им донесе раст на бизнисите и зголемување на приходите. А примерите од изминативе години покажуваат дека тоа и така се случува со тие кои што се дел на конференцијата. Тоа што растеме од година во година. Бројките, да не звучиме како политичари, ама бројките го покажуваат своето. Благодарам многу. Благодарам, Ване, на поканата.